Министерството за финансии подготвува законски измени за игрите на среќа кои предвидуваат просториите во кои се приредуваат игрите на среќа да бидат оддалечени на половина километар од училиштата и факултетите. Во најавата за законските измени, објавена на единствениот национален електронски регистар на прописи, се вели дека со постојниот закон не е уредена оддалеченоста на деловните простории во кои се приредуваат игрите на среќа до образовните институции. Со постојниот закон не е уредена оддалеченоста на деловните простории во кои се приредуваат игрите на среќа од основни и средни училишта и високообразовни институции. Ваквиот начин на уредување дава можност малата популација да има лесен пристап до игрите на среќа. Согласно постојното законско решение, приредувачите на игра на среќа во облажувалница и автомат клуб со одбивањето на една лиценца за автомат клуб или облажувалница имаат можност да отворат неограничен број на деловни простории, односно уплатно-исплатни места. Ваквиот начин на отворање на деловните простори за приредување на игри на среќа за автомати има позитивни ефекти само за приредувачите, на кои им се овозможува со плаќање на надоместок само за една лиценца да отворат голем број на деловни простори, а негативните ефекти се врз буџетот на Република Македонија заради помалку остварени приходи по овој основ, вели предлагачот Министерството за финансии. Предлагачот вели дека основна цел на измените за заштита е младата популација од лошите и несоодветни навики за нивна возраст. Се предлага деловните простори, односно уплатно-исплатните места во кои се приредуваат игри на среќа, да бидат оддалечени минимум 500 метри од образовни институции.